Во еден ден две самоубиства во Прилеп. Денеска во Сеймена Кујке во Прилеп, со бесење животот си го одзел 41 годишен прилепчанец. Неофицијално, екзистенционални биле причините за тој да си посегне по својот живот. Имено се работи за 41 годишна граѓанин на Општина Прилеп, лицето Ѓ.О., кој за сега непознати причини сам си го одзел животот. Имено во вториот спрат на неговата семејна куќа се обесил. Вчера пак пациент се фрли од прозорец од Прилепската болница и се самоубил. Според информациите, 62-годишниот пациент бил од Прилеп поради повреди на вратот побарал и бил примен на лекарски третман во хирушкото одделение. При интервенција на медицинскиот персонал за санирање на повредите на вратот, тој од засега непознати причини станал од хирушкиот стол и преку прозорец се фрлил од вториот кат на болницата. Се работи за пациент кој бил хоспитализиран на хирушкото одделение при Прилепската општа болница, кој поради засега неизвестни причини скокнал од прозорецот од неговата болничка соба, падал во дворот на болницата во задниот дел близу до црквата која е во изградба. Притоа бил забележан од персонал кој веднаш побарал интервенција од екипите на медицинска помош. Од Прилепската болница информира дека веднаш му била укажана лекарска помош и бил ставен на апарати за реанимација. Но по непон час тој починал. Надлежните истражни органи работат на утврдување на причините како пациентот се фрлил низ прозорец од хирушкото одделение во болницата и починал.